По вчерашната пресконференција на тетовскиот градоначалник Билјал Касами, на која информираше дека владата донела одлука за давање на трајно користење на една од двете училишни згради познати како Стара медицина во Тетово, на Агенцијата за катастар на недвижности, првиот потпретседател на владата Артан Груби на неговата Facebook страница објави дека од вторник ќе биде донесена одлука просториите да се вратат повторно во служба на Средното медицинско училиште. Груби појасни дека ваквата одлука првично била усвоена во 2021 година на барање на агенцијата, во времето кога градоначалник на општината била Теута Арифи, и дека истата година на барање на општината овие простории биле вратени на располагање на училиштето. Тој појасни дека Агенцијата за катастар на недвижности и годинава го повторила истото барање, со образложение дека има неискористени простории. И владата, исто како и во 2021, повторно ја усвоила одлуката без никаква негативна тенденција, напиша Груби на Facebook.